Осум медицински досиеа се доставени од јавната здравствена установа до новоформираната интерна комисија по информациите кои ја вознемирија јавноста за можни неправилности поврзани со дел од кардиохируршките интервенции кои се изведувале во Македонија. Побаран е и стручен надзор за случаите од Лекарската комора. Министерот за здравство Азир Алиу посочи дека граѓаните треба да бидат сигурни кога бараат медицинска услуга, дека ќе ја добијат врз основа на медицински докази, а не врз основа на коруптивни мотиви. Како Министерство за здравство веднаш постапивме и ја информиравме јавноста за креирање на интерна комисија составена од медицински експерти, правници и економисти. Нејзината задача е да ги утврди фактите и да постапува врз основа на медицинските докази, според највисоките меѓународни стандарди и прецизни методолошки правила во кои што се дефинирани. Комисијата ќе се состане утре и овие досиеа ќе бидат првите случаи по кои ќе се постапува. Министерот нагласи дека никој нема да биде заштитен ниту во јавното, ниту во приватното здравство, а ќе се постапува исклучиво само со јасни докази. Терапијата што ја започнавме со кардиолошките и кардиоваскуларните интервенции, но нема да застанеме тука, ќе се прошири кон сите сегменти во здравствениот систем, затоа што секоја област мора да биде заснована врз стручност, медицински докази и почит кон пациентите. Знаеме дека довербата не се враќа преку ноќ. Чекор по чекор, докажуваме дека здравството е на страна на граѓаните и дека нема враќање веќе назад. Инаку, кардиохирургот Сашко Кедев изјави дека во некои приватни болници се вршат непотребни интервенции со цел профит, вклучувајќи и стентирања и операции. По неговата изјава, директорот на Фондот за здравство, Сашо Клековски, упати апел до можните оштетени граѓани во кардиохирургијата и до сите други пациенти да поднесат жалби.